Поздрав на сите дечки. Не знам дали се слуша ехо, ама соапта не ми е пълна. Слушалки нема да ми требат за вај, нема да слушаме музика. Добре дојдовте во ново видео на мојот канал. Пред се ви благодарам за огромната поддршка на дистрекот, значи за един ден има 3000 прегледи. Кој го нема слушано може одман да оде да го слушне. Значи, шо правиме вај? По самиот наслов, како што можете да видите, денеска правиме реакција на коментарите на дистрекот Бишка ЗС, односно реакција на коментарите на Лаки Царе Бишка ЗС official дистрек видео. Како што реков, фала ви за 353 лајка и 3005 лајк и views. Океј, фала ви за поддршката. Коментарите не ги знам и сите што пробавте на TikTok или на Instagram да ми пишете: „Еј, овој ви коментира, тој ти коментира.“ Бев као: „Не, не, не ми кажувајте, сакам да ги реагирам во видео.“ Се што знам, оти Cute Pandas ми коментирале, пошто сите ми кажаа оти Cute Pandas ми коментирале. Али јас немам што да ви кажам, значи има 69 коментара, малце со сега, Живко Генг 69, бум, најјаката армија, бате, ја така. Најјаката армија, бате, во Гевгелија и пошироко. Океј, океј, значи, ова е newest first или top comments? Ај, top comments ќе имаме. Значи, ја го, првиот коментар е од Cute Pandas. Браво. Си се подобрил, спореди ги претходните флоуа и рецитирања, ова ти е next level. Фала ти, Цареј. Фала ти, Цареј. Идемо, next level. Тоа е тоа, значи на сите коментари ќе има срце и лајк. Фала ви многу, луѓе. Чекај да видим, му покажа кој е крал на гевгелииската сцена. Ма многу јасно, бе, бате. Вау! Многу јасно, бе, бате. Се знае кој е Лаки Царе, бате, едина Лаки Царе. Значи, не можат повеќе да бидат. Утепаги, Царе, грме песента. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Ми се аресе, значи, мило ми е што ви се аресе песента. Мило ми е. Прејак дистрек. Никој пат не сум разочарал, ма разбираш. Браво, Царе, фала ти, Никола НТЛ. Значи, јас кога лафах оти никој пат не разочаравам и кога го споделявах дистрекот на Инстаграм и на ТикТок, јас бех сигурен во себе оти нема да разочарам. Заради тоа што јас никој пат и не сум ва разочарал вас, ма разбираш. Се надевам оти и ваа пат не ва разочарах. Топ, Царе. Тоа ма аресе, Димитар Василев, изгрми, Матеј Панајотов, ма аресе коментарчето, бате. Андреј Not Found, поздрав до тебе. Тоа чук, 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 е огеното ствари. Не е локомотива на крај крајова. Прејако, Кине, песната, фала ти, брату. Еј, седи, ама јакичка е. Не, стварно, Лука Ризов, јака песна, бате. Мартин Георгиев, поздрав до вас двојцата, искрено јака песна и мене ма аресе. Иако е моја, не е да се фалам или нарцис да се правам, стварно многу ма аресе. Браво, грме песната, супер е. Супер, и мене ма аресе тоа што тебе ти се аресе. Бате Лаки, во е дис. Знам, очекувам, значи, да имам 10.000 прегледи во наредниот месец дена. Може и ќе достигнеме, не знам, ќе видиме. Споделајте сепак вие песната ако не ви е мк, ако не ви е тешко. И фала ви за лајк. Грме. Фала ти, Дарк Ксез, ау, топ е, Царе. Светозан Трпчевски, фала, брату. Ау, Царе, фајер. Лит, бе, бате, лит. Најјака, се знае, бате. Ау, бате, вълци почнаме да имаме по куките, бате. Забавам, поздрав, Александар Димитров, име следно веќе грми, ајде бре. Фала ти, Дарксес, Марио Станковски, фала ти и тебе, прејако, нема шо. Многу јасно, бате. Кажах оти нема да ве разочарам. Најјако, фала Богу те најјако. Брат, браво, само така продолжи, го скина на Жика. Бате, искрено, очекував оти ќе го рацепам со вој дистрек. Мислам, као јас да би бил на негово место, не би ни испаднал од дома, ма разбираш. И би бил као, дај некое време да седам дома, као не треба да испаднам. Сваќаш. Фала ви, Александар Камбов, фала ти, Индигос, и тебе. ГГ Лаки, good game, yeah. И мене исто ма аресе. 50 со кромите испржен на плажа, новата химна во Македонија. Идемо јако. Немам ништо лошо сеа, ја да ти кажам. What the fuck, го забри дистрекот. Ќе ставам на грб тетоважа како јаеш 50 со кромит, не. WTF, зашо забрих дистрекот? Oh my God. Не. Плиз не. Немам ништо лошо сеа, ја да ти кажам, али фактите за себе се само саботажа. На грб ќе ставам ја тебе тетоважа како јаеш 50 со кромит испржен на плажа. Иначе го забрих дистрекот, пошто на последниот дел ми текна тоа што беше рецитирањето. Немам ништо лошо сеа, ја да ти кажам. Ха-ха-ха-ха-ха. Океј. Пази го, бате, коментарот од Петар Стојанов. Океј. Фала ти, Петар, за ракоплескање. Петар Лука on FN. Лаки Цар. Се знае, бе, бате. Ова е подобро за разлика од старите. Тек шо следуве, бате, не сте свесни. Тек шо следуве, не сте свесни. На 1 април каков албум ваѓам? Малеј. Значи, не ми е битно колку прегледи ќе искара албумот, колку што ми е битно да испадне албумот. Заради тоа што многу ми е мил тој албум, многу ми е, како ти кажам, ми го прави кејфот, ма разбираш. Значи, исполнен се усеќам кога ќе го искарам албумот. И не сте свесни каков албум ќе искарам. Лаки Царе, тоа е тоа, бате. Кице, поздрав, Касаповиќ. Поздрав, срце мое. Тоа е Царе. Се знае, бе, бате, Гази, многу јасно, прејак дис трек. Стави ја на TikTok. И може тоа да се направи. Што мислите? Да, пишајте ми во коментари дали да го клам дис трекот на TikTok и да земеме да се смеиме, да правиме денсове, видеа со него и така, онака, што мислите? Ама али не постои во македонскиот јазик. Иначе добра песна. Океј, требаше ама да кладам, ама јас кладех али. Пошто, не знам, по ми изгоише, да кажеме. Искрено изгрми. Фала ти, брату. Купете Лаки Царе маици. Купете Лаки Царе маици. Ќе има ново видео за тоа, али за сваки случај видете го скриншотов, заследете ме на Инстаграм. Фала ви многу. Јака е. Тоа ме аресе, иначе ето сега во коментар ќе го пинум. За тие што ќе видат, е така, веќе замисли 2023 година и снимиш дис трек. И шо има врска, бате, нели смее дис трек да се сними во 2023 година? Шо мислите вие? Јас мислам оти нема врска која година е. О, Лаки, брат, си се подобрил у песните, брат. Тоа ме аресе, бе, Царе, кога гледате промена, бе, Царе. Наскоро не сте свесни каков контент спремам, бате. Само да имам време да го снимам. Лаки, ај блокни ме на TikTok. Ќе биде, бате, ак не си јаде алгомна, ќе бидеш блокиран. Унблокиран, океј, преслабо. Марко Царе, во ме другарче, бате, и сега ќе му ги изедам гомната. Јас мислам извршен коментар. Не разбрах шо, мајка ти? Помош. Океј, ќе ти помогнам и на тебе. Екзотик Борис, прв. Тоа ме аресе, брато. Беше ко ти. Или ко ти. Као, oh my god, oh my god, lol. Или беше ко ти, дислайк, дислайк. Не знам. Нема подобра песна, изгрми. Искрено и мене многу ми се аресе, бате. Шо вика, така треба, Лаки Царе, јака песна. Фала ти, Димитар Василев. Најјака песна, песна на годината. Фала ти, Хувас глуп, зашо глуп? Нем. Им, бате. Му покажа кој е крал на гевгелийската сцена, ова веќе го прочитаме, два пата беше коментирано и најјака. Така, дечки, искрено, 70 коментари не се лошо. Иначе имаме на 10.000 followers, ако не сте виделе, мислам субскрајбери. Така да кој не е субскрајбнен од вас, имаме 9830. Субскрајбнајте се, имаме на 10.000, што е можно побрзо. Не сте свесни каков специјал спремам за 10.000 субскрајбери. Значи, што побрзо кликнајте субскрајб да стигнеме до 10.000, спремам многу јак специјал. Искрено, мило ме што се врнах на YouTube. Пак ќе кажам, имам многу јак контент спремен што треба да се сниме. Така да, мило ми беше што не ме забравите. И се што можам да ви кажам е да останете со мене до крај, пошто се спреме нешто многу јако. Фала ви многу, ве сакам сите, фала за поддршката, се спреме филм, албум и така наки, и така наки, да не ви должам многу, се гледаме во наредно видео. Поздрав сите. Чао. Немам ништо лошо сеа ја да ти кажам, али фактите за тебе се само саботажа. На грб ќе ставам ја, од тебе татоважа, како јаеш, пееш, ја со крами ти спружа на плажа. Немам ништо лошо сеа ја да ти кажам, али фактите за тебе се само саботажа. На грб ќе ставам ја, од тебе татоважа, како јаеш, пееш, ја со крами ти спружа на плажа. Еј, брат, не можам да верувам со ова што го зборам, може почнам да претерувам. Чекај, успори, само што почнав, во животот од тебе имам само црна